Ајде да ти гледам сега, ајде. Ајде да ти видам. А, убава. Убав филџан, убав. Ау, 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 имаш патишта. Имаш многу патишта. Некаде ќе одиш, или ќе патуваш, или некој ќе ти допатува. Знаеш, некој ќе ти изненади. Машко или женско? Не. Епа, види вака. Косата му е кратка и не знам баш, може да е машко, ама може и да е женско. А може и да е дете. Нешто друго? Е, вака, види, овде горе имаш еден петел, го гледаш овој петелот? Види го каков е горд. А, нешто горда ќе се чувствуваш, да, да. И имаш и телефонска слушалка, некој на Д ќе ти се јави. Машко или женско? Ама Митре се вика, изгледа. Да, пошто има М. Тука има едно М. Некој на Д, ама се вика Митре. Тој ќе ти изненади и прстен нешто ќе ти даде. А, многу, а, добро бе. Ајде па ти стисни желба сега. Е. Чекај сега, да измислам убаво. Ај. Да ми се исполни. Ау, ау, ау. Види каков голем прстен и кругот се затвара. А, желбата ти е многу убава. Ќе ти се исполни. Види, може да ти се исполни за еден ден, за една недела, еден месец, година, може 10 години. Абе, стои, не. Важно е да се исполни. Да, важно е дека ќе ти се исполни, желбата ти е убава. Е, да, многу ми е убава. Ајде. Убаво кафенцево, да. Уште? Бацни си уште една. Се смрзнав од сабајле. Е, па зошто не го чекаше сонцето да се стоплиш на сонце малку? Па станав рано, се разбудив и право надвор. И што си се разголил вака? Па немам копчиња. И како немаш копчиња? Кога ми ги соши, не видов. Не виде. Тргни се да се стоплам малку. Види го. Е, Господа, чувај да брани. Ова си го исклучила? Е, сум го исклучила. Не исклучиле, нема струја. Да не е фаза, дали си сигурна дека... Не сме платиле. Не, не, ај да го викнам комшијата да провери, тој се разбира од струја. Кој комшијата? Комшијата Драги? Водовоџијата? Не, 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 не. Ој што има внук, Виктор, што е крстен на дедо му Драги. А, тој Драги, да го викнеш. Е, он да провери. Да го викнеш, да го викнеш. Знаеш, ако не станев рано, немаше да наполнам вода. Цела редица имаше таму. Зошто вода, што ќе ти е вода? Па да не ја трошиме нашата. Гледаш, минатиот месец, од две-три бањања, хоп, отиде половина социјалното. 600 динара платив. Е, па така сега ќе штедиме. Нема повеќе бањање. Овој месец нема бањање. Нема. А перење? Нема ни перење. Арно ти текнало што си наполнил туѓа вода. Ајде, среќа. Адичка, Ада, Ада. Абе ти, кај си ти? А? Слушај, да не си ти, нема со кого вака муабет да си направам на улица. А? Ќутиш, а? Па добро. Секогаш ќутиш, и кога те карам и кога те галам, се ќутиш, знаеш само да ја свиткаш опашката и злато мое. Си ќутиш, ама се разбираш. Ајде, ајде да одиме. Ајде, среќа. Ајде. Што ќе јадеме? Остави го тоа. Денес нема да јадеме. Остави за утре, за задутре, да има за цела недела. Дојди ваму. Седни. Денес ќе постиме. Па не е Великден? Не е Великден, а мал ден е. Ќе си постиме. Што ли не ќе ти текне? Пуста сиромаштија. Е, па тоа е. Ај, еве да идам да работам нешто. Што ќе работам? Гледаш, младиве луѓе, полни се кафеаните, сите се без работа. А кој ќе ми даде мене на овие години нешто да работам? Па, може би на некому му е потребно да му се исцепат дрва, подрумот да му се исчисти, така нешто. Е, може би, ама како јас со половината? Е, јас со целата. Не, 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 тоа не бива, не, не. Е, што сакаш, вака да си гладуваме? Не, не, неќам да гладуваме. Нешто да јадеме. Слушај вамо, Бранко. Јас смислив нешто. Знам сега ти ќе се противиш, ама ислушај ме барем. Ќе треснеш некоја зелена? Не е зелена, зрела е. Јас мислам да станам гатачка. Не се смеј, не се смеј. Глас да не си пуштил. Не ти реков докторка, гатачка. Престани. Ти. Па ќе им помагам на луѓето. Ти ќе им се најдам во нивната неволја. Ти ќе им помагаш. Јас сам кој? Па ти не знаеш да гаташ, не си видовита. Па тоа само јас и ти го знаеме, другите не го знаат. Аха. Не, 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 не. Тоа што не било, не било, ти не знаеш да гаташ. Треба да бидеш видовита. Ќе прогледам. Отче наш кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Како ќе го изведеш тоа? И па, како прво, ќе одиш кај комшиите, ќе украдеш нешто ситно, и тие ќе дојдат ваму од мака и ќе ме прашаат каде, а јас ќе им гатам и ќе им кажам каде им е тоа што ќе го украдеш ти. Значи јас да крадем? Е па некој ќе мора. Ај, бе, да работа, бе. Не, јас не сум токму. Зошто? Затоа што сум тргнал по твојот ум. Абе, ти не си токму. Е, па не сум, не сум. Ти сакаш да јадеш? Сакам, еве, гладен сум. Е, па седни тогаш, послушај ме. Тенџерето нема чепкање. Слушај вамо. Како за почеток, ќе одиме кај Стојна. Стојна, а, комшиката. Нема да крадеш од неа, не. Ќе ѝ фрлиме магија. Каква магија? Ти не знаеш, ние не знаеме да фрламе магии. Ох, Господе Боже. Ќе ѝ фрлиме крпа! Сува или мокра? Мокра. И ќе ја замачкаме со некоја боја. А не ли е подобро чорап? Зошто? Па нели викаат ти си удрен со мокар чорап? Немаме чисти чорапи. Е, па, не знам се, кај да ја ставам крпата? Преку прозор или? Пред врата. Навечер. Ќе ја намокриш крпата. Не со наша вода, со туѓа вода. Имам сабајле. Пред врата ќе ја ставиш. И ќе викаме: „Ту, ту, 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 магија, ту, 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 магија.“ И таа ќе дојде. А ќе се крстиме? И јас демек ќе ѝ гледам. Ме разбираш? Ај, бе, работа. Ајде, сега оди. Оди, значи, тури ја крпата. Ај, ќе одам, ама ако ме фатат. Нема да те фатат, ајде, оди. И со туѓа вода да ја намокриш. Разбрав. Кај тргна будала? Да ја ставам пред вратата на Стојна. Се надевам дека заспале. А ако ме фатат, кај тргнав јас по умот на ова мое жениште? Ама, ај, кај тргнала, нека тргне, нека се тркала. Таа е. Ми рече дека ќе дојде. Сигурно ќе дојде. Да. А, шамијата. Марамата, марамата. Чекај, водичката. Ајде! А, саатот, саатот. Ајде! На перцепција! Ајде, Стојне, влези, влези. Море, Бране, што е на Митра? Митра прогледа. Како прогледа? Така, таа сега може да го види и тоа на оној свет и ова на долниот свет. Ау, од кога ова вака? Е, сега од пред некоја недела, од скоро. За ова немам слушнато. Е, па, ние си молчиме, да не рече народот дека сме швркнати. Абе, јас дојдов за... Ја знаеш и ти мојата мака, ете, виде и сам. Се си мислам дека онаа Лидија комшиката, та... Е, е, таа се оди по гатачки и по магии, сите ја озборуваат. Е, сега ќе видиме што ќе види Митра. Леле, Стојне! Леле, Стојне! Јас сум. Таа е, Стојна. Леле, Стојне! Леле, некој сака куќата да ти ја запусти. Леле, Стојне! Ама ич да не ми ти чуе, Стојне! Слушај вака. О, Стојне! Ти со ова масло ќе си ја попрскаш. А? Аха, влезната врата ќе си ја попрскаш. А после ќе ја изнамачкаш од страна. Ме разбираш? Целата врата, целата рамка на вратата ќе ја измачкаш со овој зејтин. И три пати ќе кажеш, со А почнува, на Ш завршува. Аш. Аф, аф, аф. Аф, аф. А, не за куче. Аф, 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 аф. Ајде, повтори. Аф, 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 аф. Така. И ќе дојдеш пак 15 до 10. Ме слушна? Да. Стојне, ти и за половина час ако дојдеш, пак ќе биде 15 до 10. Добро? Ајде, оди, ич да не ми те чуе. Ајде. Ба зошто ова некој сака да ми го направи, а? Е, сега тоа не може да се види, Стојне, тоа е. Ајде, јас ќе направам се. Како беше? Аф, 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 аф. Е, аф, аф, аф. Стојне, Стојне. Абе, некое динарче да фрлиш се. Е, се мачи жената тука. Е. Их, бре, стипса една. Ту! Ви, ви, види колку малку оставила. Абе. Јас мислам уште еднаш да ја фрлиме магија. Море, овој пат чорап ќе фрлиме. И тоа неперен. Арно велиш. Смрдлив. Увлосан. Добро, смири се, смири се, смири се. Море, не, сив. Добро, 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 добро. Чекај, ми текна нешто. Што? Да си воведеме тарифа. Каква тарифа сега? Не те разбирам. Па е, ќе си имаме ценовник. За магија 200 евра. 200, 200 денари. А, 200. Помалку неќе. Добро, 200 денари. За уроци 10 евра. 10 евра. Де бре, Бранко, веднаш ти се фрли на евра. А за против уроци? 300 евра. А може да почнеме да работиме и со сини картони. Еве, сите почнаа да работат со сини картони. Е, може. А и мој термин? Е, па и тоа може. Сите да доаѓаат во 15 до 10. Е, таман. И така секој пат часовникот ни е 15 до 10. Е, одлично. Ти се молам. А, а може да донесат и нешто за јадење, нешто оривче, гравче, мевце, така, сиренце. Така, нека мораме да купуваме нешто. Тие нека купуваат, нека донесат. Така. Јагненце, јаренце, некои така мали работи. Па и ние малку да се омрсиме. Да, да, да. Е. Иако не смееме многу мрсно да одиме, ќе се напуниме. Хоштаплерол ќе фатиме, да, да. Тоа е многу, да. Знаеш ли дека ти си била многу умна? Е, знам. Кај ти текнаа сите овие работи? Е, слушнав од комшиката Лидија. Која Лидија? Е, излези надвор па види ја. Е, која Лидија? Комшивката наша Лидија отишла во Велешко на некој гатач. И па не знам баш дали е на езеро или на река, ама некаде околу Велешко, кај некој гатач отишла. Аха. Си имала мака жената. И гатачот и рекол, и ја решил маката. Па си велам, зошто да не прогледам и јас? И јас да решавам маки. А тоа се лесно заработени пари. Па сега поготово како ни тргна. Е. Слушај вака, Бране, ти сега треба да одиш да му го украдеш кучето на Јован. А, не. Не. Ти, тоа многу опасно. Ти знаеш ли која марка е тоа? Која? Бред Питбул. Ќе ме изеде. О, земјо! Па дека си бе, земјаче? Шо праиш, бе? Како си? Добар си? Море, лафи нашки, бе. О, шо праиш, добар си, како си? Абе, знаеш како, полицајска работа. Забораваш, а? Да, заборавам. Шо праиш, аре? Абе, добар сум, добар сум. Како, има работа? Не, ич нема работа. Нема работа? Нема, не. Па тоа е добро. Абе, кај вас кога нема работа, тоа е многу добро за нас. Добро е и за вас, ама поарно е и за нас. Има еден виц таков, ама сега нема време, ќе ти го кажам. Треба да одам, Ада оставив дома, сум немал храна за неа. Да одам да тркнам до пет шопот. Е, ако убаво. А помини некогаш дома, да си поправиме муабет. Ова, така, на нашки да си полафиме. Да, да, по нашки. Важи, важи. Е, така. Ајде. Поздрави си ја фамилијата дома. Фала, исто, исто. И така да поминеш некоја ден. Ајде, чао. Ајде, поздрав, поздрав. Сега, со париве на Стојне, ќе одиш, ќе купиш кучешка храна. И што, ќе јадеме кучешка храна? Не, бре, тогаш купи месо. И месото ќе му го дадеш на кучето на Јован. Мајката, таман заработивме пари, тешко ги заработивме, да ги дадам за месо и да му ги дадам на кучето, тој Бред Питбул. А бре, да не те изеде жив, ќе му дадеш малку месо, за да можеш да го украдеш кучето, да го однесеш горе во Шумичка. Ме разбра? Што сакав да ти кажам? А, мислам дека разбрав. Е, таков е бизнисот. Каков бизнис, па нели си гатачка? Е, па баш заради тоа, можам сега да видам дека ако на Јован му го снема кучето, тој ќе ни даде грст пари за да го најде кучето. Аха. Ме сфаќаш што сакам да ти кажам? А, да, да, сфаќам, сфаќам. Значи, ќе даде многу пари. Па и така ќе заработиме многу. Ме разбираш? Море, женска глава, ти си била многу опасна, бе, многу. Е, опасна. Не сум знаел, а за малку ќе се разведев од тебе. Ајде, сега оди. Значи, сега ќе купам месо и Ќе му го дадеш на кучето на Јован, ама да не те изеде, несреќо една. Разбрав, разбрав. Ајде, оди, купи месо. Ама со месото утре преку ден ќе му го украдам. Така, преку ден ќе го украдеш. Е, ајде. Добро. О, Господе Боже. Ту, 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 ту. Слушај, како се викаш ти? А? Да знам како да те викам. Да не ме види некој полицаец. Не сум јас крив. Мита, чека, убава, чека, слушај, Мита ми рече да те земам. Ќе правела некои магии, таа стана гледарица, знаеш? Ако бидеш умна, ќе ти купам чоколада. Ајде, оди со мене, додека не не видел некој. Дојди ваму. Дојди ваму, ваму. Ајде, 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 ќе си липкаме. Ајде, опа, опа. Ајде, опа. Ајде, ајде да липнеме. Хоп, хоп, хоп. О, комши. Еј, еј, комшивке. Што вака сам? Токму тебе те барам. Затоа сум сам. Ми го нема кучето. Како бе ти го нема кучето? Е, така, сношти беше дома, сабајле ставам, ми го нема. Леле, јас да ти кажам, ни сум го видела, ни сум го слушнала. Кажи ми, кажи ми што да правам, каде да го барам? Во твојот двор не, а? Не, не сум го слушнала, не знам. Абе. Некоја чаре? Дојди ваму, дојди. Оваа Митра комшивкава, слушам нешто, се со тоа очите, нешто. Што Митра? Па видовита. Кај не? Не, не, не се дери. Видовита е. А? Видовита гледа. Митра? Митра наша гледовита. И јас не знаев. Чекај бе, јас сум слушал реклами, Клеопатри, Меопатри. Ама за Митра не, нели? И јас, да не, ама, некоја, сега разбрав. Да не некоја така видо, а? Не знам јас тоа, ама појди ќе видиш. Велиш да појдем, а? Појди. Бе, јас не верувам многу во тие гледовити, видовити, ама. Не знам јас таму, јас. Како викат, маката на се ќе те натера. Ајде, ајде. Ајде. Оф. Што? А, ми се офка. Па баш сега најде? Сега ме најде. Што мислиш, ќе дојде овој Јованчо или? Ќе дојде, ќе дојде. Не знам, не ми се верува. 100% ќе дојде, ќе видиш. Еј, Јованчо е модерен човек, не верува во такви будалаштини. Абе, Митре, сите веруваат во тие работи. Ќе дојде, ќе видиш, ќе дојде. Е, баш да видам. Ако ми донесе некој полицаец, ако ме видел. Не. Не, не. Тоа е. Сигурно, покриви се. Тоа е. Кој е? Влези, влези. Јас сум. Јас сум, комшија. Е, што навака бе, Јованчо? Ја дојдов за ова. А, човекот си има мака. Има мака, да. Се тука на перцепцијата. Тука сум. Си има голема мака. Многу голема мака. му го нема омилениот пес. А? Од каде знаеш? Јоване, јас знам сѐ. Еве, гледам. Ми кажа мене Стојна дека сѐ си знаела, јас малку не верував, ама те молам, те молам, кажи ми каде е моето другарче. Те молам. Јоване, треба да веруваш. Верувам. Сигурно? Гледам. Многу верувам. Гледам. Многу? Најмногу на цел свет. Што гледаш? Живи Ада. Ада? Ада. Со, мајка ти да не се вика Ада? Не, не, мајка ми е Савка. Ада е кучето. Кучката што ми ја украдоа, кучето. Да не ја мачкаше со помада? Ја мачкав. Од кај знаеш? Ја чувствувам по мирисот. А, гледам. Што гледаш? А, лае. Каде? Тажно лае. Леле, ме бара, Ада моја, ме бара. Ме бара. Каде ме бара? Многу тажно лае. Јоване, еве гледам. Види. 15 до 10. 15 до 10. Што значи тоа? Некој во 15 до 10 ти ја земал Ада. Ада! Што има брада. Ада има брада или тој што ми ја земал има брада? Тој што ти ја земал има брада. Леле, моли мајко, кажи ми каде е, тие се многу лоши луѓе, тие со брада. Чекај да видам. А, во 15 до 10, каде? Во грмушките. А, горе таму во шумата, во грмушките. Таму е Ада моја, во шумата, во грмушките горе. Таму ќе ја најдеш. Леле, многу ти благодарам, веднаш одам, веднаш одам. Што го пушти, абе, нешто паричка да оставиш? А веќе се врати, ќе плати. Не знам, не пара пара, ќе видиме. Пара, пара ќе ни даде, ќе видиш, ќе плати. Пара бере киселец. Абе, ова уште е 15 до 10. Ту, цел ден не мрдна. Е, па додека не го најде, нели? Ту, бре. Вчера ова време беше 15 до 10 и денеска пак 15 до 10. Бре, не мрдна. Ќе мрдне кога ќе го најде кучето. Го најдов. Го најдов, еве, и дојдов да ви се, јас директно вака на перцепција. Дојдов да ви се оддолжам. Еве, повелете. Бранко, купив Бранко. Нешто од маркет. Фати го кесите, фати го кесите. Го најдов у магацинот. Таму каде што ми кажавте. Кај шумичката, кај грмушките. Се како што ми кажавте, се точно до деталче. Па не си морал толку да се трошиш. Таман работа, комшивке, па ова не е ништо. Всушност, еве и некој денар. А, така, многу, де, така. Многу ви благодарам. Нема проблем. Повели и друг пат, мислам, за некоја работа, ако ти треба, не нешто, ако ти снема, мислам. Така, така, ве разбирам. Останете со здравје. Ајде. Ајде да си ми жив и здрав. Пак ќе дојде. Колку даде? Ваѓи. Ваѓи, ваѓи. Ама, види, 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 овде има се. Има кафе, Што ќе вечераме? Има сирење, млеко, што сакаш ќе вечераме. Види, овде има за цел месец. Ракија, па ти не пиеш ракија. Таа за мене, млекото за тебе. За цел месец има, а Ма тука има кафе за два месеци. Да, да, да. Ау, види, види, види. И реков јас, пак ќе дојде, не се секирај. Пак ќе дојде. Нека дојде. А што ќе му снема сега? Не. Мислам дека ти сега треба да одиш кај Живко, комшијата. А ти навистина сакаш да ме сместиш во затвор? Зошто, бре? Па кај Живко ќе ме фатат. Како ќе те фатат кај Живко? Ќе одиш, ќе му го украдеш ѕидниот часовник, тој што му го донесе прадедо му од Америка. Ма да, ама му донесе и една сачмарка, може да ме наполни со сачми. Е, ако де што? Како што? Слушај ваму, Бранко, слушај ваму. Вака. Ќе одиш. Ете така, сега на раат можам да си одиграм еден билијард. Откако ја најдов Ада. Не, првен ќе си јавам на Стојна. Едно големо благодарам да ѝ кажам, што ми ја наклевети комширкава дека гледа. Ало, Стојна! Ало, Јоване! Јован! Јован, бре, комшијата, глуво! Е, јас! Јас, да. Слушај, ти се јавувам да ти кажам едно огромно, најголемо благодарам. Како, зашто? Па ја најдов Ада. Да, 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 бев кај Митра, ми кажа, да, да, ми кажа, ја најдов токму на тоа место што таа ми го опиша. Еј, слушај, досега не сум, велам, не сум верувал во вакви работи. Од сега, бога ми, да. Уште еднаш, затоа ти ѕвонам, уште еднаш сакам да ти речам едно големо, големо благодарам. Ете така. Ало, благодарам, глуво! Не, не муво! Ајде, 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 се гледаме утре, ајде. Ау, ќе се испоти човек додека се разбере со неа и се слуша само кога таа сака да слуша. Сите работат, ни една не носи дома. Ете, така ви велам, началнико. Таа жена на мајка ми ја зема целата пензија и кажала дека било фрлено врз мене некаква си црна магија и Имам слушнато за таа жена, ама јас во такви работи не верувам. Па ни јас не верувам, началнико. Затоа ја пријавувам. Ова е криминал. Ако мајка ти доброволно и ги дала парите, тогаш тоа не е грабеж. Добро, да, така е, но ете, таа ја убедила дека било фрлено врз мене некаква си црна магија. Началнико, само вие може да го спречите овој криминал. Па таа и нејзиниот сопруг многу пари земаа од оваа работа. Добро, ќе видам што можам да направам. Планирам да ја повикам и да ја проверам. Ако навистина е виновна, затвор не и бега. Харалампие, Ламбе, ќе земеш и ќе ја поставиш масата во трпезаријата. Ќе ставиш печени пет пилиња и една стара кокошка. Ќе ги покриеш. Ќе ги викнеме младите колешки да јадат заедно со жената. Така ќе видиме веднаш дали таа навистина е видовита и се разбира од нешто или е само измама. Кој, кој, кој? А, да, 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 да. Да, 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 да. Разбирам, разбирам. Ќе дојдеме, мило ќе ни биде, ќе дојдеме фамилијарно, сигурно, сигурно ќе дојдеме. Кој се јави? Каде треба да одиме? Началникот беше. Е, кој началник? На пошта, на банка, кој началник? На полицијата. Зошто не бара? Тебе те бара, не мене. Зошто мене? Зашто ти си гатачката. Ау. Зошто бре не му кажа дека сум болна? О, притисокот ми паѓа. О, не можам да. Ајде, ајде, ништо не ти, не, тоа мене ќе ми го кажеш. Мора да идеме тамо, тој тамо ќе ти каже зошто те бара. Ако не, ќе дојде тука со комбито. Сакаш да ти дојде комбито пред врата? Не, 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 не. Е, па тогаш станувај да одиме, ајде. Застани овде. Навистина велат дека на многумина луѓе си им помогнала? Е, да. Ма, денес нешто не ми се гледа, не можам да видам ништо. Не, не можам да видам. Не, не ми оди, не. Како тоа не ти оди? Не, ете така, не ми оди. Е, сега, прво ќе погодиш што има во чиниите, а потоа ќе седнеш и ќе ручаш со пет наши млади колешки. Да погодам што има во чиниите, да ручам со колешки. Ами, да ручам со пет млади пилиња, само јас ли стара кокошка, бре? Браво! Како погоди? Што погодив? Па навистина овде има пет млади пилиња и една стара кокошка. Ами, понекогаш ми се враќа гледањето, понекогаш знам да видам, да прогледам, ама некогаш си оди. Сакаш да ти гледам? Не, полицаецот сѐ гледа. Е, добар човек, сполајти. Сега прогледа? Во магла гледам. Ај, чекај да ти го избистрам и другото око. Гледам една стара кокошка. Е, па немој сега. Се шалам, се шалам. Е, сега ќе си одиш дома и ќе продолжиш да им помагаш на луѓето во нивните маки. Сполајти, добар човек. Дај си рака. Пат! Долг пат! Каков пат? Повратна карта! До каде? До овде! Ама мене ми треба до Кавадарци. Е, до таму, де, до таму. Е, баш убаво си поминавме. Додека има народ со мака, ние гладни нема да останеме. Тоа така да си знаеш. А што велиш да подзастанеме малку? Еве, сѐ си имаме, што ни душа сака. Не. Некој друг да ми го земе занаетот. Бре, види што паметен си бил. Чекај, а да преспиеме, па утре да решиме. Не, откако почнав да гатам, око немам склопено. Ти немаш. Нема спиење, само гатење. Да. Дај Боже началникот да биде обратно. Ти очи не можеш да склопиш, а тој пак нека спие дење ноќе како топ. Види, види, од сега натаму нема крадење. Значи, ќе има само лажење. Само гатање, тоа гатање се вика. Гатање како гатанка, разбираш? А, значи, лажењето се вика гатанкање. Па блиску си. Слушај вамо, Харалампие. Ламбе, абе, што брчи бе таму? А, да, да. Може сега. Вака ќе сториш. Немој да запишуваш, слушај. Слушаш? Следи ја дење ноќе онаа Митра. Би Бранко, да ги следиш, оти има кај нив нешто матно. Следи и известувај ме. Толку.